Министерството за внатрешни работи се обратило до Министерството за правда и судовите за да се отпочне со постапката за екстрадиција на осомничениот. Согласно процедурите, Министерството за внатрешни работи се обрати до Министерството за правда и до надлежните судови, така што очекуваме во најкус можен рок да биде комплетирана целокупната документација и да биде доставена до органите на прогонот на Србија, кои треба да се произнесат за барањето за екстрадиција. Доколку биде одговорено позитивно, МВР со Српското министерство ќе се договорат околу деталите за испорачување на лицето, изјави портпаролот на МВР Иво Котевски. Според првичните информации на полицијата, Божиновски престојувал во еден или два стана во Нови Сад. За сега полицијата нема информации дека Божиновски има двојно државјанство и дека се бара за извршување на други кривични дела во Србија. Ако има некои правни пречки за екстрадиција, за тоа треба да биде известено Министерството за правда. Од МВР не може да кажат кога очекуваат да заврши екстрадиционата постапка, бидејќи тоа не зависи само од нив, туку и од Министерството за правда, судовите во Србија и Македонија. Божиновски е осомничен за злосторничко здружување, шпионажа и уцена во случајот шпион, во кој што се осомничени 20 лица. Во акцијата шпион беа уапсени поранешни актуелни вработени во безбедносните служби под сомнение за шпионажа.